Добро дојдовте на Skynet, добро дојдовте во уште едно ново издание на емисијата Urban Steel. Моја вечерашна гостинка е Ивана Ивчевска, успешен спортист, која со вас ќе ги сподели своите искуства за придобивките во спортот, ќе ни открие и од колку години е пожелно и добро децата да почнат со спортување, ќе ни открие нешто повеќе за својата кариера. Зборувам и за негата на лицето, примарис доктор Коста Цветковиќ, зборува за дермапен како еден нов метод на измазнување на лицето. Вашите прашања ќе бидат одговорени, сите оние кои што ни ги поставивте на нашата Facebook страна, ќе го добиете одговорот, можете да останете со нас, да го слушнете разговорот. Заедно со господја Жанета Џафер ќе ги откриеме повторно тајните на негуваната кожа и коса, и доктор Бибан зборува за една, за жал, доста актуелна тема во секојдневието, за карциномот. Уживајте во содржините кои што ги подготвивме за денес за вас. Често пати знаеме од родителите да слушнеме некои коментари, типот моето дете не е по спортот, нема афинитети кон спортувањето, меѓутоа ете, му иде математиката. Тоа се само изговори на родителите. Значи, не секогаш се поклопуваат интересите на родителите со интересите на децата. Треба да се изнајде соодветен начин, каде што ќе се мотивираат децата да бидат спортски активни, зашто самиот спорт по себе носи големи придобивки. Дермапренот многу прецизно и точно дозирано длабочината и брзината ја концентрира на површината на кожата. Болката е многу помала, се штелува за секоја, за различна регија, различна длабочина на работење со дермапенот. Ова е прекрасен, значи, третман со винотерапија, каде што клиентката ќе релаксираме и пред се ќе го освежиме нејзиното лице. Грозјето е богато со антиоксиданси, кои помагаат во борбата со слободните радикали и го забавуваат стареењето на кожата. Поради својата содржина богато со корисни состојки, грозјето многу се користи во козметологијата. Ефектите се должат на присуството на бакар, цинк и магнезиум. Екстрактот од грозје помага да се отстранат црвените и темните подочници, да се затегне кожата, да и се врати бојата и еластичноста и да се ревитализира и исчисти. Еве еден начин како дома можете да подготвите маска од грозје за подхранување. 8 зрна грозје, 2 чајни лажички кисело млеко, 1 чајна лажичка мед, 1 чајна лажичка лимонов сок. Излупете ги зрната грозје и испасирајте ги. Додадете го млекото, медот, лимоновиот сок и добро измешајте. Нанесете маската на лицето и оставете да отстои 20 минути. Исплакнете го лицето со студена вода. Оваа маска ја подхранува кожата и дава убава боја и еластичност. Овој, како и некои други рецепти за маски за лица од грозје, можете да ги најдете на mojakozmetika.mk. Прилогот за убавина денес ќе ви представам еден прекрасен велнес ритуал со винотерапија со помош на колекцијата од козметиката Есенса Медитерана. Третманот ќе го започнеме со специјалното млеко од грозје, каде што ќе го очистиме мейкапот кај нашата клиентка и ќе го започнеме овој прекрасен ритуал. Полека нежно го чистиме лицето од се она што е нанесено предходно и правиме припрема за сите оние прекрасни екстракти кои што ќе ги имаме во последователно, значи ќе ги нанесуваме едно по едно, каде што кај нашата клиентка ќе направиме регенерација на кожата, ревитализација, ќе реагираме, значи, со помош на овие средства на тонусот, значи ќе направиме тонификација. Ова е прекрасен, значи, третман со винотерапија, каде што клиентката ќе релаксираме и пред се ќе го освежиме нејзиното лице. Имаме една прекрасна млада особа која што подлегна на ваков третман. Значи, немаме ограничување, можеме да го започнеме, да ја започнеме оваа нега од 15 години, па нели, се додека сакаме да се негуваме. Со помош на тоникот правиме едно благо тапкање. Пред се ја хидрираме кожата и освежуваме. А тоа е нанесување на специјалниот ензимски пилинг,
со кој што ќе направиме отстранување на изумрените клетки и една убава релаксациона масажа, каде што клиентката ќе ужива во мирисите на грозјето и на многу нежен начин ќе ги отстраниме изумрените клетки. Можеме многу нежно да го третираме и делот над окото и под окото, бидејќи овој прекрасен ензимски пилинг од кремаста состојка се претвора во масло, така да можеме да направиме подолга релаксациона масажа и да биде нежно за лицето, така да со сите овие покрети клиентката во жива и ги опуштаме незините сетила со прекрасниот мирис на грозје. Обраќаме внимание најчесто поголемо на Т-зоната, каде што најчесто и се стварат првите бори, така да на овој дел обраќаме малку повеќе внимание. Исто така на делот на вратот и нормално не го изоставаме женското деколте, кое што треба да се негува од своите 15 па понатака. Вишокот од пилингот го отстрануваме со водени тампони. Лично ги чистиме и очите. Делот над окото и под окото. Влагата ја собираме со хартиено шамивче, бидејќи е многу битно да немаме влага. И одиме со следната постапка, а тоа е нанесување на специјален серум, Oxylist Leaf Serum. Кој е во кремаста состојба. Го распоредуваме нежно. На лицето. Вратот. И нежно го внесуваме со нежни покрети, се додека комплетно не го внесеме во подкожното ткиво. Веднаш пенетрира, така да самиот серум зборува за себе колку е квалитетен, бидејќи не останува на површината на кожата, него веднаш кожата го прима. Откако го внесовме серумот, следна постапка е масажа со помош на специјалната масажна крема со Q10. Повторно го масираме лицето, вратот и деколтето. Нежно ја распоредуваме и правиме масажа која што е долга негде 15 до 20 минути. Како следна постапка е нанесување на специјалната крема, поточно маска за околу очи, која што нежно ќе аплицираме на делот под окото. И очите ќе ги затвориме со памук. Нежни памучни тампони
и одиме значи со следната постапка, а тоа е нанесување на специјалната маска од грозје, која што е во прашкаста форма и сега можеме да ја активираме со помош на активатор. Навистина има прекрасен мирис и прекрасна боја. Потребно ни е поголемо количество на активатор, за да можеме да направиме хомогена смеса. Не смееме да имаме групчиња, така да ќе мораме малку поагресивно да ја промешаме. И веднаш со брзи покрети да ја аплицираме на лицето од нашата клиентка. Можеме да одиме и преку устните, бидејќи ќе ги негуваме овие устните во овој прекрасен третман. Маската ќе делува негде 25 минути. Навистина има прекрасен мирис. Ќе направи една добра компресија на лицето од нашата клиентка. Така да ја оставаме на ваков начин да делува 25 минути. Бидејќи маската го заврши своето дејство, остана негде 25 минути кај нашата клиентка, ја отстрануваме во едно парче, бидејќи е во гумена форма. Ги одлепуваме нежно страниците. И нежно ја отстрануваме од лицето на нашата клиентка. Така да го добиваме буквално нејзиниот лик. Маската изгледа е вака, значи го имаме целиот релјеф на лицето на нашата клиентка. Можеме, доколку кожата е издехидрирана, да остане значи, маската и подолго во салон. Вишокот од маската го отстрануваме со водени тампони. Кожата навистина изгледа затегната, сјајна, добро хидрирана. Знаеме дека во семките од грозјето има големо количество на Е витамин. Така да во составот на маската имаме исто така и големо количество на витамин и зрнца од семките на грозјето. Така да лицето е веќе хидрирано, добро затегнато, значи тонусот е во одлична состојба. Ја отстрануваме влагата со хартиено шамивче и третманот го завршуваме со крема, соодветна за типот на кожата кај нашата клиентка. Во овој случај тоа е липосомската крема, серум крема, која што ќе нанесеме во тенок слој. Кремата е навистина свиленкаста, нежна. Веднаш пенетрира во кожата, така да после овој третман би било пожелно клиентката во домашни услови да ја продолжи својата нега. На ваков начин го завршуваме овој прекрасен велнес ритуал со помош на маските и средствата од грозје, тоест прекрасната винотерапија која што е направена.